Додека нашите политичари секој ден не убедуваат дека сме среќни, светските истражувања го велат спротивното. Од 143 земји во светот, Македонија се најде на 84-тото според тоа колку се среќни нејзините граѓани. Таквата позиционираност практично значи дека Македонците повеќе се несреќни отколку што се среќни во сопствената држава. Од балканските земји, Србија, Бугарија и Летонија се меѓу тие кои најмногу напредуваат на листата, што значи дека тамошните граѓани се чувствуваат далеку посреќни отколку што тоа се Македонците. Финска го задржа статутот на најсреќна земја на светот седма година поред, следена од скандинавските соседи Данска, Исланд и Шведска. Во првите 10 сѐ уште се Израел, Холандија, Норвешка, Луксембург, Швајцарија и Австралија. Авганистан остана на последното 143-то место зад Ливан и Лесото. Истражувањето опфати 143 држави и територии, при што животот во нив се вреднуваше со оценки од 0 до 10. Како фактори беа земени предвид бруто домашниот производ по глава на жител, социјалната поддршка, слободите, нивото на корупција, очекуваниот животен век и великодушноста.